Хвала за овие култура, Михаил, што секогаш ќе го пресети така експериментални проекти. Така да вечерва со професорот Тони, со Оливер, ќе ви отсвириме малку музика која што ќе се оддаеме тука, на лице место. И ќе ви свириме музика која што сакаме да ја свириме. Thank you.
Thank you.